Сметам дека граѓаните на општина Струмица не се доволно информирани за своите права, кои што се загарантирани со устав и закон, но во исто време тие треба да знаат дека од овие права произлегуваат и обврски. Сега кога зборуваме за избирачкото право, треба се знае дека тоа е политичко фундаментално право на секој граѓанин и е обележи за современите демократски системи. Пред се тие треба да знаат дека во врска со избирачкото право има активно, има пасивно избирачко право, односно тие треба да знаат дека можат да бидат бирали, но и да бираат. Сега кога станува збор за самата информираност во врска со избирачкото право, сметам дека исто така тоа е еден сериозен проблем на кој што ние, граѓанскиот сектор во корелација со донесувачите на одлуки, мора сериозно да работиме по ова прашање. Во исто време мора да креираме и некои кампањи се со цел да ги запознаваме граѓаните во континуитет и да им укажуваме кои се тие нивни права кои што се загарантирани со устав и закон. Сега во врска со самите изборни модели, ние како Сдружение Новус јавно се произнесовме по ова прашање и јавно го поддржавме моделот на една изборна единица со отворени листи, што значи дека при собирањето на гласовите од гласањето, наместо досега собирање на гласови од 6 изборни единици, со едната изборна единица ќе се собираат гласовите како една изборна единица и со тоа ќе се зголеми самиот демократски капацитет на општеството, а во исто време ќе се искоренат сите можни автократски тенденции. Во врска пак со отворените листи, ова може би звучи малку утописки, но редно време е да се стремиме да достигнеме некој повисок степен на демократичност во нашето општество. Сметаме дека со отворените листи граѓаните ќе можат да гласат за кандидат. Значи тие ќе одлучуваат на кое место ќе биде кандидатот, а со тоа и самите политички партии ќе внимаваат кои ставаат на таа листа и пред се овде ќе се базира и ќе доаѓа до израз квалитетот, моралот, одговорноста на самата личност. Во врска со да се надврзам на изборниот модел за една изборна единица, можеби овде со овој модел губат големите политички партии, но сепак малите политички партии ќе имаат и клучна улога и со тоа ќе се створи тој политички амбиент на плурализам, што е многу важно за еден општествен развој и да се стремиме кон постигнување, како што кажав претходно, на повисок степен на демократичност. Добро, во тој контекст, сметаш ли дека изборната регулатива треба да се крои по барање на граѓаните или едноставно? Мислам, дали во тоа во нашава земја се прави? Сметаш ли дека гласот се слуша? Малте не, граѓаните не знаат ни околу изборните модели, ни околу изборниот систем. Буквално дури не знаат ни сами да одат да се проверат во избирачкиот список. Дефинитивно, самата изборна регулатива мора да биде кроена по мерка на граѓаните, но сепак бидејќи овде се работи за чувствително прашање, тоа е политичко право, тоа е фундаментално право, мора да се земат во обзир и некои други елементи. Со самото тоа значи ќе дојде до израз и фундаменталното значење на зборот демократија, демос и кратос, што би значило владење на народот. Да, дефинитивно мора да биде скроена и гласот на граѓанинот треба да биде, значи што ќе го даде тој глас на едни избори, тој мора да биде иницијална каписла за позитивни промени. И тоа е сршта на целиот овој амбиент за кој што се стремиме да го достигнеме.